Доктор Патриција Каламарас во моментот е вработена во градската општа болница 8 септември. Меѓутоа и она беше, нели, како што рековме, раководител и заедно со сите оние други доктори кои ќе учествуваат во лекувањето на болните од COVID-19, вклучувајќи ги интернистите кои што го поднесува најголемиот товар, како и анестезиолозите, кои што исто така го поднесува најголемиот голем товар, особено за најтешките пациенти кои што беа на респиратор и на СИПАП. Меѓутоа сите оние беа некако под раководство, нели, на доктор Патриција Каламарас, кој што го водеше овој наш COVID центар. Понатамошниот незин ангажман кај нас зависи од незиниот приватна одлука. Односно, дали ќе остане во рамките на нашата болница или пак ќе се вработи во некој од приватните здравствени установи. Тоа секако е одлука на самата докторка. Ние правиме све за да може она да остане кај нас. Се надевам дека докторката ќе ја избере за доброто на сите луѓе, на сите граѓани во нашата држава, дека ќе остане кај нас во болницата.